беше Фолксваген, следеа Мини и Фиат, за сега ретро модата да стигне до Рено, но нема тука да застане. Сѐ почести се гласините дека Ситроен планира да развива нов модел кој би бил реинкарнација на легендарниот Спачек. И тоа не само дизајнерски, туку и суштински, според идејата за лансирање нова класа европски мини автомобили како јапонскиот Кеј формат. Клучни кај нив би биле големината и цената, која директно ќе влијае на тоа нивните можности да бидат скромни. А токму таков беше и Спачек, исто како и бубата на Фолксваген, британскиот Мини или пак Фиат 500. Според информациите, модерниот Спачек би бил долг 3,8 метри и би имал околу 70 електрични коњски сили. Тешко дека ќе стигне пред крајот на деценијата, а во Ситроен веруваат дека можеле да се изборат со предизвикот да биде понуден по цена под 15.000 евра.